Хронично болните на удар на драстичната температурна разлика. Викендов Битолската брза помош имала околу 100 интервенции. Најчесто лекарска помош барале граѓани со кардиоваскуларни проблеми, но помош бараат и лицата кои немаат здравствени проблеми. Експертите предупредуваат дека чувствителноста на временските промени може да стане најчеста болест на модерното општество. Променливо време со обилни дождови и појава на град најавуваат метеоролозите и за наредните денови. Позначително дестабилизирање на времето ќе има од утре па во следните денови, кога времето ќе биде променливо, облачно и нестабилно на повеќе места, вклучувајќи ја тука и Пелагонија, со интензивни процеси кои што ќе бидат локално и во форма на невреме. Значи, ќе биде нестабилно, со пороен дожд и со грмежи, а повремено процесите ќе бидат и поинтензивни, со интензивен пороен дожд, засилен ветер, услови за појава на град и силни електрични празнења. Временските промени негативно се одразуваат и врз земјоделските посеви. Новите врнежи за време на викендот и на почетокот на неделава можат да ја подобрат состојбата кај јачменот кој се наоѓа во фаза на создавање на зрното, кога потребите од вода се многу големи. Но поради сушата ни последниот влажен бран драстично нема да ја промени состојбата со житните култури, кои се наоѓаат во најнезавидна положба. Недостигот на вода ќе резултира со помали приноси и заради неразвиените ниски стебла проблеми за механизација при собирањето на посевот.